Amore! Mastico! Amor! Sator, brat, bret! Sator, ei! Amor, nu vă aștuca, ci când am tot glava eu! Bret, da vlezit! Unai krokodilo nije trebi da ispitane, ova je gospojcala! Trebi, trebi, ti sve poredam u napravljenju! Točno tako, što deće protiv nas! I što mu kaža na vaperom ko vljagovne vkujna ka Jovanče! Ljubre, ljudi, vratano! I nije ovde s tega kuće vlezi Jovanče! Ja i striko trebi to glavio, ugore, vaka se puni me! A ovi je dvajca treba ne vzemi da će dalje ljubre! A veda se nije krivi! A ta ja ništo! Če ga iskrivi me, ake? Može lošo sakala da brajala! Da pije ne kave, da si gleda ne! Da! Sivni ti srnkata! Nije! Nije ovde! Ovde se evo situacija ka što trpi me subjektivni navredi! Dragi kolegi! Tosno! I ova je situacija moj da dovedi do rušenja na našite ličnosti! Tosno! Tako je! I ne samo na našite ličnosti, toko može da dođe do rušenja na pokrivot od kućava. Točno taka! Kako me do pokrivov na kućava nemo? Pa taka, koga vljegova Jovanče ti istriko to gledovate na gore, taka? Gledam me! Ама со тој носа розите што го имате на кога ќе ти кажете тук вака на горе и покриват ќе го закачувате по да па дим да доли кој да Тама, ухва ти бре ту. Порекну ју. Сакаш ја малу со носа рогу вака те ручаво тој не јој. Ти бре ноги брата пети ни. Очеш ме да ти с носа рогом скинем главу. Хајде кај што ќе покини ме овде сите. Креота, креота, се се колкамо. Секој на куќа може се руши тако имат гренати носој. Пречени тамо, стико дектуј. Са не пија ова камарава. Добре, но добро сано. Многу зборуваш. Зборуваш зборување се. Мари, Лилјано, Лилјано. А, добре. Кажи, кажи. Ми са дигнути носима, можемо да струшимо кров, али ови са спуштеним, руше нам темен, бре. Точно така. Угаре, високо немо, ама удолу с глобоко. Абе се зафаркава. Беста, бре, ти ми. Няма много време. Оди ме понатаму. Стрико, отлепи. Море, вабер еден, што праиш? А, одлепио сам, друже замениче. Не ти да одлепиш, море, одлепи го книджено на Лилја да ја испитаме. Е, доколку. А, боли, боли, боли. Ова дубре овде! Не фрляше бензин во га, ние сите ќе си бевме со носа и во хоризонтална положба! Точно! Што ви е, драги колеги, предлагате ние сега да ја направиме на Лилјана? Јас, господин заменик, предложам најстрого! Чо? Ние да ја направиме малце деца на неја изава! То ставре дупти не ден будала, дето да се ја направи! Не, малце, не, малце! Господин Менјач! Кажи! А да ја мачи ме? Боже! Точно! Точно, точно, точно! И кој ќе се омач, вид по две-три мачина на сиве да ни дај! Добре, по две-три мачина! Мачките, драпане! Треба да применимо специјално мучење! Точно! Другови и другарице! Точно, така, стрико! А тоа е! Она воли лепо да се! Лепо да се шминка, јел тако? Така је! Да! Али ми ќемо да ја нашминкамо ружно! Офсайд! Офсайд! Офсайд је тот! Бачете го дрштеа! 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 Руке назад! Чекаје ќе мортикаќ! Господин Менјас! Кажи немо! А да го врзуваме со јажина ме болат бицепсовите, не можам да го држам повеќе! Точно така! Далувај, ајде! Зубратину е на рекја немо! Ако схуйните добива тука, нема! Абе, доста седите тука, да ќе ти на мајде! Сега ќе ви, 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 направимо ко виножито, ко дупле од мајмун. Точно! Така! И па тегнете убо! Добро, добро, тегни! Па да видимо дали ќе да прича против нас. Ти ќе видиш. Има да ја направимо да се цел штаб смее, бре! Тегни, тегни! Тегни! Убо ти е! Не, не, не! Што е, стрико? Та, што е, стрико? Абре, ко ќе да ја рашминкуе? E, da, ucide, ni fali, to dam po načelniku, da ga vidim. Odi, odi! Načelnika! Na streko, jel navrati se nazad! Ja te sokrša ovde na lice mesto! Abe, greo taj more samo svoj ovanče sam, sej to namu! Preti, ni more gnoju! Takav načelnik, bre! Nije ovde, trebi nikog ni to da je napravim ova rabota! Tako je! Zato ja! Abe, ido, ido! Kako najsposoben ovde kad te je rašminka! Daj go, streko, karminot! Ovde! Ajde, pobrzo, neće možda da go drža povećova.
Лилио, Лилио, Црна Лилио. Црна Лилиано. Гулаве. Слушай, ваму. Слушай. Ако не почнеш от овој момент на таму, а се па наша демократки, те те направо лицето, ко се обратјај на настрека. Ќе промена личниот опис. Значи, то што го правиме, ќе го негираш. Ќе велиш оту нешто друго правиме. Точно. Ќе ојме в кујна ка Јован, ќе му речиш на Кркадилон. Оту сте сама паслуга. Може. Кој на паза. Или на пошта, како било. Или на плани нарен. Точно. Јас ја опукатонци. Не. Јас ја почитувам вистината. И само преку вистина до вистински вредности. На лагате и се кратки нозете. А шо деме го вистина, а му се долги, а? Да. Е, па онда ќе овам ќе моја вистина, ода! Чао! Е, е, шо, дајте, уво, ево, ќе се собравме, ние малце овдека! Малце! Иде, малце! Шо праи штукаш ти пикурец ни зајадан? Ништо, ево, се маскирам, не малце! Во мојов штаб овде напасуваш мажи што се престорени во жени, пријавре знак еден! Ти си бил бре сексуален мајнак, мимо ми се! Дошо, дошо, тој е прв сексуален амонјак овде кај во мисите! Абе, доста нема, бај, тој! Што е овде? Ништо, началниче! На лида, началниче, е влезе раска в око! Море! Идаше таја вака во штабов, кој што си се бери ме костанец и одеш и ту таа ќе опна една раска и таа надиви се сврте свеста! Море, мајка, ќе така се вадит, бре, раска? Ама, началниче, и тек случај беше, и ние не можевме да ја однесиме на очно, зато овде само инициативно, очно, тоа пипне! Ти што ќе реши? Тука, ја се ви облазнувам, тука стоге вместите! И летуваш едно раско, но! Море, ооо! Големо! Големи, големо! Големо раско! И летуваш, летуваш и са, аца, пуф! Право кај Јованче в вукото! Аха! А тој големо раско... Кој Јованче, море? На Лида на Галија! Лида на Лида! И беша стално позицијо! И раското големо! Падуваше тука и срот многу тешко! И направи... И заглавуваше раско кај матка. И сега ја сакаш да го проголта, а? Пробував да го ваќам, пробував да го ваќам од горе, не можеше. И пробував после од долу го ваќував. Раското. Ја треба да повермам во све што ми ја кажете. Гола вистина. Гола вистина. Гола чисто. Часа реч. Зашто не можете да однесите научно и овде отворите гинеколошко акушерско одделение, а? Да. Тишина. Заш Лилјана е овде врзана и заш е распната на четири страни ко Македонија? Ага. Дали имате бре компас во тие глајте? Имам, ама немат батерии моментално. Драги началниче, шта се нервирате бре мајком ми стара? Како да не се нервира бре? Па морали смо да ја вежемо, тоа е била замена за анестезију началниче. Она е почела да вришти, да нас гребе ноктима, да нас гризе зубима началниче, одлепила е потпуно. Ти лупна ја, ти е бедна во таа челајцата, ќе ти кажа убо. Господин началнике. Што е бре ти? За раското лажував. Така, браво си. А ние го врзувавме господинот Лиле затоа што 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 ти измами сега? Не, не, ви вистина, гола вистина е. Да, ние го врзувавме господинот Лиле затоа што видовавме дека треба да се породува затоа што е малку трудно. Така е. Е малку не господин началник како сум била трудна слагам. Како виде мале мајму ни еден дека била трудна? Јас видував дека е трудна кога видував дека е трудна? Кога го вадував раското? Да, па дел ми за раската мамеше сега, шо? Мамеше. Ама раското беше фиктивно, а ова фактички беше малку трудно и сакаше да породува слонче. Тако е. Слонче, како виде дека ќе роди слонче вре носорок? Слонче, дамбо, слонче, како? Е, како? О, озбилно, озбилно, озбилно. Изек беше ни кај што се отвори вака како книжка, пустинска, и почна да изек бит, ние чекаве мачина да изек бит, то слонов излезе од гаштиве. Со сурвата прво, слонов. Вака, вака ше. Ево, ево, видео. Господи началник лажено. Така е. Ме врзе овде код една проста и едноставна причина. Кажи, Пиле. Што само на за мене својствен начин, јас вас ви објаснам зашто ти одеш в кујна. Да ја бацвете она Јованче. Не е точно! Како не е точно? Не е точно, началниче!
Точно е, точно е. Ja edhe su spremeni da se zakolna ovde pretuli štab Jimmy Bogorajca. Evo, ja vi garantira, ovo tu ne je točno, gospodine načalniče. Evo, ja takvo nešto ne su napravil. Abe, ti prokleduva se den. Što bacuvaš parite? E, nemo paljaka. Čuje, be, čujem se ga. Ajde, odi me ponatam u zega. Što bacuvaš parite, be? Čuje, be? Što bacuvaš parite? Što to? A, što? Iako imaš vera, odi vo crkva da te viduam. Ajde, ajde se ga. Tamo pali jedan fitilj vo crkva, poklonuvaj se, ne znam što praviš tamo, i reći deka ne go lažuvaš. Paljaka, paljaka, paljaka. Ja, nemo ima vera. Aha. I ja v crkva palja svešća. A taka? Ти палеше фитил в црква дюбре едно дюбре сано! Немој да влежаш, ей! Немој, фати ме! Немој да влежаш! Немој да влежаш! Немој да влежаш! Немој! Немој да влежаш, ќе ти го ја сега тука с еден бокс! Држи ме, фико! Бати ме лува јако! Кога ќе лансираш ти, бре? Ја ти се врза! Горе, кај што се молиш на минаре и долува подначено на ракета на те клапи ти! И ќе те лансирам ти, тај господа! Dubre, no, dubre, stano! Što je? Što me gledaš? Slušaj, a znaš ja što se napravljam? Ne napraviš, je! Što se napraviš? Što se napraviš? Če ti viknuvam! Pop! Pop će ti viknuvam! I ne samo pop! I Vladi pop će ti viknuvam! I predniš da se prekrstuvaš! Ne tri pati! Ne tri pati! Šest pati da se prekrstuvaš! I da mi kažete ga njegov lađi! Slijezi, bre! Slijezi, bre! Slijezi, more, au! Sedi i ti budali sen! Налега море Господ да слези директно, аз горе немај крајот да му го вати не, нешто друго. Така вати е. Ме сега ти. Што бре? Вати ме ово јако. Као е сега? Јако ли крајот не? Ođa, da li ti te priznaješ tu prejerno, ti vratano? Ali da prizna u oba? Što da prizna u oba? Pomagajte, bre! Što da prizna u oba? To je kanonata na Makedonija, tek neće kon zapas, to je kadina! Sotosa! Точно, точно, точно! Овај му го тегнеше во север, во север му го тегнеше Стриково! А овај ми скокна, господин началник ме ги унесе, пуста ме давите да ми го пикат! Да му го ви... Овитар ми нос пуста! Тишина, бре, будали, тишина! Што извод од народ ќе бевте? Баци време ваше да си бе. Вие токму во глајте вре. Ние сме сега пред партите на Европа, а вие овде правите перверзни работи. Се карате, влягате во конфликт. Треба ние сега да влеземе. Тако е. Сега, сега му е мајката. Е, како ќе влеземе? Како? Друже началниче, многу... Со вас. Многу културно, друже началниче. Ајде шу. Културно ќе да ја отворимо врату. Изволте... Да, може. Како ќе отвориш бре врата така? Како бре вако, така, така. Како се отвора врата? Му влегли ојш дома му, например, нема зонче и му трофиш. Так, и отворвет. И после излегли женава и те прави, и деме, шо правите, како се, колко е, шо е, како е. И ак се правит француз, му викаш, ева, аве, шо мири са така, и да те изгоре лончево, и та трчат напе, и ние си влегли ме на Европа е културна. Тие си ме таму електронски систем. Дугме. Динг донг, звониш и тие ќе ти отворат. Точно така. Како? Звониш динг донг и от таму нормално прашуваат кој е? Hello. Не ме леме како кој е? Та се не ние. У гордоста на универзумот. Ние сме луѓе со песни, ора, игри и така натака. Браво. Може да сме мала земја, но имаме големо срце. Точно. Ама немаме мозок. Де море будалиште едно. И ево сега ти така си ќе ојеш, ќе играш само. Во ја прв ќе ода тама. Прв и ќе те види двако кој што си никаков. И ќе ти речит, о, Абдал, 20 години те врати отади, уште не ти дојде умот, што треба да направиш. Уште! Уште не ти дојде умот, што треба да направиш. Уште не ти дојде умот, па како што треба да направиш?
pa si napraviš prvo kalaus ako ne ti otvoruje. O, Bože, da, Bože, kalaus jas ne pravi. Pa porano šo vlegve me po stranstvu. Oje, oje, toliko po mnogo pameten što tuka mu te čuvaš od čoropite pamet, bre. Bro, ove ti mnogo glupe, ej! Абе, тој не е мал врата, бе. Тој е една големо врата, но... Ако е? Врата големо од вратиште. И не се отворува тој со ключ. Ами? Туку се отворува со леп збор. Тачо тако, тачо. Нема ли управо? Зато што сви знамо да добар збор железне врате отвора. То ти е пример, например, началниче, кад кажеш Сезане, отвори се. И тој се отворува. Да, се отворува. И онда ми улазим и во кукала. Седите, туку се лигајте. Така, ние пола век, муа веќе тргаме со нифи никому ништо. Многу приказни гледа на телевизија. Апликации жолти, зелени, кафјави, 1500 страни и ништо. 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 Ништо, не не примија. Со портокалје ги немаме пробано. И со портокалје ќе пробаме. Ама што да правиме? Ту треба и... Е, треба. Тие барет море инвестиција овде. Тако е. Пари барет. И ум. И сви знамо за... А не да му правиш муабе и да му се лигај само. Де пара буши бургија, не буши началниче. Да, да. Е, знај не. Што ти, ха? Ја, господине началниче, падна во длабоки размисли и ја знаш што треба ние да направиме. Ајда слушна. Ајда слушна, ајде. Ние мораме да се промениме. Браво! Така, бе, треба да се промениме, а прашање во е... Што да промениме? Ајде да ве слушна, што да промениме? Кажете. Сумле! Саме, све ќе да промени, тука табла, цвеќе ќе промени, тука ќе ги променим све, тука ќе ги променим. Море и од главе до пете ќе да се промени. Треба да се промени ве све, не можеш оден ну све, бре, ве ден све да промениш, треба чекор по чекор, во сто чекори, како велят. Така? Македонија напред. Ха. Хајде да биде, прво што да мениме, прво што да промениме. И после, откако ќе дочекор виш, си ги срешвиш овие кондуктиве и по прво ги мирвиш на пиве. Да, да, да. И после гашије, како прво и осов, второ и осовно. Да. И потоа си земаш на пиве со Саковчево, ти го мирвиш овие и гашије. Можна тоа. Господи начал, треба комплет све да смениме и горен, ама и долен веш. Срамот е во Европа да речет од сгора мазна, од долазно, може. Да, да, и тога и ние, кој те зачекориме пред партите на Европа, ти речет, охо, па се гледат дека ти ја извршиле промена, значи, може да влязиме. Дошли си господа! И плюс, и плюс, господи, аха, и вие забравате, мале фрајерски, маце че си фалиме или вантот. Кој че рече то, што че рече, че паде несве сопа. Сит! Е, не може да појте со вас. Вие све бе проста маса. Знаете што е то проста маса? Хајде, добро, што е проста маса? Проста маса, друже началници. То сви знамо да е тоа една велика, велика, огромна проста маса. На неу ми све сервирамо. Так. Све сервирамо ту. Све свашта. Све свашта. И онда то наш народ, овие наши луѓи све то гутају. Просто маса е маса без ногалки. Само маса без ногалки. Не треси зелени. Јас не сум проста маса, така да си. Бро. Ти си проста столица. Не е диско. Јас сум цврст карактер, не пикам в уста све шо ќе ми се понуди. Ќе ти се пикни само. Тогаш си тврст на столица. Мека една. Ајде, ајде, достате, да не почините да прляте со вашите меки тврди столици. Чекај тебе! Вие не све. Ни ту маси. Ни ту столици. Вие све сите во наргутани. Ќе се влегле во Европа, ќе треба да се променат плачките, а лиштата, писке пари едни. Што барат Европа од нас, се прашај не? Да омениме море умот. Да, точно, точно! Да омениме нашето мислење. Точно. Така е! Тоа е нашата стратешка цел, срцето на нашата стратегија. Така, речи шо нема, и сперимо муза. Треба да разговараме по ова прашање. И немојте косколавранци, грозданци да ми шушлупаците во глајте. Фокусиран, смирено. Да фокусирам. Значи, нема. Како ние ќе омениме нашиот ум, а воедно и мислејне? Кажи, тој, ја началниче зна,
Ние прво за да го мениме умот, ние прво мора да го видиме. Да знаеме што треба да мениме. Точно. Е се како ќе видиме ние умов. Многу едноставно. Како? Со операција. Тако е. Ќе земе едно клуче. Железно. За конзерви, а? За конзерви, ја наште отварање. И си го шипвиш во глата и овде вака така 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 така. Да, да. Го отвориш овде и си гледаш. Аха, овде треба да мене овде на треба така си работаш. Але море. Културно. И вота де си бил будала бре? Ќе земиш ти цел народ и со клучот погла, така так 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 и си ве вака ќе се там, а? Не. Ако треба. Али на цел народ ќе му мениш умот будала еден. Не бре началниче, немој да се нервирате. Како да не се нервира бре? Па не бре на цел народ, стачи ти на цел народ. Едно ме чуо, немој да се нервирате на чалниче. Да, да, ајде, немој да бачите. Чалниче, стварно. Ајде, бегајте. Бегајте. Беше, не бигаш, се кина, немој да му отвори само сделка, че му најдеш во концерта. Да, објасним. Објасним. На чалниче, ми мозак ќемо да променимо едно ме. Узимамо глајцу, так, так, джглаб, данге, готово. И он ќе да буде наш лидер. Лидер са пресаченим мозгом. Така е. Не, во право е стрикото, господин началнике. Зошто, ако пременуваме мозок на цел народ, цел народ, секој еден луч ќе мислуваат само со своја глава. Не чини то. И тогаш, и тогаш што, нема потреба од лидер. Кој ќе тогаш да не манипулира нас? Никој. Никој. А ние имаме голема потреба да бидеме изманипулирани. Точно така, тоа е насушна потребна. Насушна, од петици. Куканција, браво, страсен. Чекај, значи, вие предлагате, како што би било вака по онакво, децентрализација на мозгој? Што е да значува тоа, да. Да. Значи, тоа значи дека во нашиве глај да клајме странски мозок. Нормално. Да, па точно бре брате, што има ние да мислиме? Да се мачиме. Да се мачиме. Странски мозок, наш мозок на пасење и уживација. Брате, види. Може му е бачило сите мозоци ги пасам. Нормално. Ти е окапна. Може така. Замените шведски ак може и така. Сака да пое малку сватој. Не, ти е швецар. Не, како бе? И што сега? Постои опасност тука. Што опасност? Што бре? Што е немо? Немај! Немај! Што гледаме? Натре. Што гледаме? Па тоа е проблемот, ништо не гледаме, нема ништо. Нема ништо, нема мозок. А, место мозок, ветарот во магла. Не задовне предвид тоа. Тоа што ќе правиме? Зија на умот ќе се прави после. После ќе настине цел народ. Ќе негви да се ветар во магла, ќе се прехладиме сиве вече. После оди по болници ве, а? И тоа е многу опасно. Господи началник ми текна. Што? Јас мислам дека е многу подобро ако во глата немат мозок. Зашто? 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 Па нели во празна глава полесно ќе влези мозок? Точно така? Чекајте. Нема што да вадиме да... Нема. Имаме ту проблем, другови и другарице. Што? Што? Кој? Ако, например, ова е странски мозак. И ова наша глава. Добро, твоја глава. Јасте ви размислили, бре, да тај странски мозак може да буде дупло веќи од наше главе, бре? Како те ќе да уче тај мозак у нашу главу, а? Тоа е проблем. Ќе му фолиш омекнувач со двете. Да, бре, ќе се разгаснит глава. Началниче. Што? Стрико ништо не разбира. Се ватјат за ситни детали, ја сака да праса Зенов диаграм. Да, бре, ситни детали, бре. Пули се ваму, стрико. Ајде, пулим се. Како што рече, глата мучи од човекот што ти му менбиме мозокот да е дупло помала. Значи, глата врз два, зашто е дупло помала. Мозокот е дупло поголем, односно пута два. И не се вклопи, така? Така. Ами зато, море, стриче, ние ќе мудриме овде еден синус вака. Пола од ова ќе ојдва ова глава, другава полојна ќе ојдва друга глава и готово! Супер, браво! Економични се! Браво! Економични, да! Еко, стане, еко, стане! Седи! Дозволите, началници. Ајде, ајде. Економични. Една глава, друга глава... Срти се одавде, одавде да гледа ија. Една глава, друга глава и... На шта ќе да личи, бре, наш лидер? На двоглави змај! Право е, не личи. Точно! Економичен. Двоглави капетан Немо.
Se poglavi ovaj, ovaj, ovaj. Profil desno, profil levo, a? Da, jedno tuka, jedno tuka, jedno tuka. Sedi, bre. Što da se, što dvoglavi more, ovaj imat materijal će za šestoglavi. I mi oko kogave, bravo. Stvarno, mi koji broj ti glad nosiš? E, stvarno. Nema? A? Normalno. Normalno. Puta, puta, lje. O, bo, bo, bo. Znači, ali gdje? Evo, ovdje imam adekvaten primer, Striko. Da. Deka, nijemo, može da saberi dva stranski mozoci mjesto jedan. O, ne! Zlata mu je onda. Dobro, poslije će vam bude ko jaje za dve žučke. Ne, ne, ne. A, zašto meni da mi otvorimo te glava? Eto, nebo. Čekaj, čekaj, čekaj. Nijemo da mu klajme dva stranski mozgoj. To isto negoj, on nemoj dizgled. Na kraju uša dva stranski plus. Čekaj se. Molim, ništo, molim, sedi. Čekaj se ovak, ajde. Evo, praj mi što se veli, kako se vika transplantacija. Kako? Transplantacija, bre, presadljenje na mozgu. A, presadživanje, to vam je presadživanje, bre. I poslije, znači, će klaj mi taze demokratski um vojeden za kržljajem balkanski čerep. Točno. E, to je problem. Onda može taj čerep da odbaci ovaj um kao strano telo. E, pa to je istinski problem. I sad ti vaka čerepov treba da nagnetiš, a kama, nemoj pod djonija da vlezi toj uštjet, znaš? Ne može, ne. Ne vlegvite novo, no i taka. Nije pred Evropa, kaj je, kako se velit, damava Evropska unija, stoj me kod dupnat jedrilici i trebi da ja osvoji me. I kako te ja osvoji me? Pa sad vidi kao svoj čemu je. Kako, vi je nikako. Zašto, Mari, nikako? Zašto, be? Zato što da se osvojite na dama se potrebni maniri. Oho, oho. Dobro, ništo. Ako što gledam ovdje, niko od vas ne slušnal, a kamo li da znaje što se to maniri, ajde. Mi ne znamo što se maniri! More, sila, da me ne znamo! Čekaj, čekaj. Ajde, objasni je što se maniri. More, more. Nesite vam ni sve opšto poznato, deka za da se osvojite jedna dama, bare takav selo kaj nas je, se potrebni strojnici. Točno. A maniri nije, znaj me što se. Što se? Maniri se pari. Normalno. Togo znaj cijepuj od prvo do posljedno. Ove, ne bude zeleni, kako bi levre maniri pali. Pari se, ali što se? Pari to. Ove, stopati, ti obrečeno samo indijski film moj gledaš doma, ti aman vike. Am kaj malce ba anglijski morbe, po engleski ova maniri. Po engleski. Anglijski. Ne vas videno, moj. Da, po engleski se. Po engleski mani. Morbe, ovo, ne slušaš, muzika slušaš i more? Pa ima i pesme za maniri. Mani, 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 spuščata, patkata, patkata. Господин началнике, може аз сето тоа логички да го представам со една еминска равенка? Ајде да ви дај тоа чудо, тоа еминска равенка да ви дај. Сега ќе ви дуваш. Еве ти крие да оде на масе о кајаш само. Сунгар бата. Ајде. Сега, значи ват, како што кажува се кој нега диско, каде што јас не се согласувам целосно. Добре, знај ми дек не се согласуваш, ајде. Манири, доаѓа тој. Ма... Мани, тоа се англиското пара. Тако е. Добро. После? Во сублимацион. Добро. Со наши пари динари. Денари, кој динари? Денари, добро. Динари не се наши. На... Сега. И што се? Тука. Тука, како што кажува нашиот господин Менјаш, еден косинус. Синус немо. Синус немо синус. Равно, равно, тука пренесуваме равно, доаѓат ма-ни-ри! Логика, господин началнике! Браво, нема е! Логика! Браво! Е, ето, ето што значи граматика во прешколска возраст, види? Да, да. Чеј, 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 чеј. Не, току тресите за дали. И убо, така, како ќе појме бе ние, ајва, велите пари, вака, треби, дзвонци ние, како ќе појме таму бе, ништо. Фулюс. Немат ништо, што правиме сега? Немат париња, а? А? А, да ме чуја сега? Како така? Еми, како така? Немат. Чалниче, како нема? Како бре нема? Па нема. Ја морам да не слажем се с вама. Како бре нема на чалниче? Ја, лично, како што знам, мислим да смо сви овде ми добро напунили наше джепове. Не викај бре, не викај. Тоа ста бе?
Ne vikaj bre. Mislim da smo svi tu napunili dobro naše džepove. Da, stopa. Znači, potkovani smo dobro i šta ćemo da radimo? Put po noge i pravac zapad. To što tako? Hajde, Germanija. Ja ne sam saglasila sa to. Bre, znaš? Znaš? Zato što nije site parišno i popukavne. Što? Site parišno i popukavne. A, site parišno. A, ne, dostane. Ne vikaj. Znači, site što, I kladovne во нејзините банки, европски. И што? И што? Како што? Таја ни борджи едно основно присуство овде. Значи таја не би да бути овде. Амор, дефинитивно си глуп. Амор, ти си много глуп, бе. Глуп је. Много глуп, бе. Види, бе. Тој дојдуде тука дојдуваш. И што? Ни остави и бројна адреса, и бројна куча, бројна СВ. И ни рече, come to me. И ние што направивме? Што? Се собравме двете партии, магаринјата и кактус во рака место цвеќе и да се вратите дома, ни рече. Е, ни рече, ни рече. Прав, си. Немо така? Така е, така е. Основна грешка го правиш тука. Тоа е. Како може мене? Не знам. И уште нуша го речиш, манирите ти ја пукна глата, затоа што вакви грешки прајме. И манири се пари. И немој со тој ташнувата могу. Достате, вре, достате. Тука... Да ја согледаме, ние објективно работава, можда, е најпаметно. Например, што? Да не грешка нешто. Нешто. Дама, ние. Знаеш, ние не треба дојме саде во една птичја перспектива. Треба. Можда таја дама... Малку стара е. Точно. Малку, многу е стара таја дама. Да. Ја се извинувам една дигресија од муабетов. Што? Ве молам да се навратиме на манирите. Добро. Манири не се пари. Туку? Туку. Манири се начин на однесување. Кон така, некој, идиш. Што го заслужува тоа? Нели? Добро. А, јас сметам, а би требало и вие да смета дека таа Европа, големата дама, го заслужува сето тоа. Да, ајме, мене! Поле, каме, стиг! Што е, море? Па та дама е у ствари, бре, наша мама! Кога е мама? Ајде. За малку ќе ја надевне мама. Ој, нона. Ќе правев минце за мама. Минце ќе направи. Ле. И за да не буде сама, дошла е код мама. Точно. Која е мама, бре? Која е мама? Јас во мама имам седен од 20 години со количкава, таква дама не е дојдена. Не бре таква мама. Осен две холанджанки лани пијани што ги возе. Чекате малте. Драги колеги, спуштате ја топката. Што? Ако таја дама е наша мама, тоа значи дека ние сме најдини деца. Да. Најдини поколенија. Точно така. И таа треба нас да не хранит. Така е. Точно, ние треба да го цицаме. Ој, госпожа. Точно. Најшто, ќе се изнацицате. Таја мајка не е ко другиве мајки што и рани децава. Таја он не ми цицат. Точно така. Е, тоа е мајка каде што сите нејзини деци се во дом со без родители. Како што сме и ние. Точно. Точно. Браво, немај. Точно. Браво. Точно. Што вре? Што се расплачиш, море? Ние, деца на Европа, сме остаени овде и сме сирачина. Европа не има смрнено да поништа да не зиме. Не плачи, бре, не плачи. Не плачи, бре, не е мој гревата. Седи. Не плачи. Седи, бре, ќе помини. Ќе помини, кога тука ќе влеземе па ше. Тако е. А не мора да плачи овде са целите, стварно со кој за гревота. Си си срце, ми не затрајте. Тако, сете. Истина е началниче, за гревота, мајка нас е бацила на улицу, не че да нас прими кучи. А татка, бре, Бога му полюбим, не познаемо ни татка. Не познаемо, познаемо га, ама се прави ти тој на 3,5 да ти кажа право. Епа, прави се. Ама не имам филе, молим ти. Молим ти, филе, не плачи. Не плачи. Ако мама наша е голема мајка. Да. И тато наш е голем татко. Голем татко? Голем татко? Голем, многу голем татко. Мама е многу голема. Тато е уште по-голем. О, не може повеќе да зборувам за вакви емоционални работи. Не плачи, бре, абе, што се развигајте? Секогаш, кога зборувам за вакви емоционални работи, ме се е жират кожата тука многу. Та цвиздрите, бре! Мајка, без мајка. Не плачи. При татко, през татко. Очи на солзите ми доаѓа. Не плачи, нема, аман. И ме терат нешто однатре да се качувам тука. И да прашувам. О, кој е нашиот тато? Е, нема
il nasio tato e nato. A zašto ne pazilo što kao nasio? To je. Točno tako. Ja rekov ti razmerite sami. Točno tako. Ali nasio ga... Ja ne znam. Zašto nije ovdje se ligaj me bez potreba? Pa šta se znaš? Nije uvedna što ne bi dojme kaj tatka da mu se bafnime v kuti i tamo da ti ostanime. Točno. Direkt, što ima tu? Vlegni me i ostanime. Odmah. Tako je. Odmah. Kako? Čostriko. Ali gde je naš tata sad? E, gdje je tata sad? Gdje je naš tata sad? Da ga zagarlim, da ga poljubim, da mu kažem, mi smo bre tvoja deca! Točno! Pa kada je ga je tata sad ili nikad? Nikad, disko, nikad! A možda ni tad! A bre, slušajte, mama i tato si imeti vskara nušće od parana. Tačno. Oči neće da si vidat i si dalje među sebe razvoj braka. Niti mama kaj tate sakat da pojit, niti tate kaj mama i nas na bunište. Ajde! Точно, началниче, со сема сме во право. Ние сме деца жртви на разведени родители. Точно така. Ама да се признаеме отварено. А нека одет нас, нека се разберет кој што треба децава да вака да пати. Што ќе се разберет? Слушай, море, диско, отварено, а си кажи ме, тате е малу па флексибилен. Је. Зато што тој со име и презиме не признава. Не признава, дистина. Мама! Рака на срце. Мама не ти да чуе за наше во име. Ре чудо джина тој ќе. А знаете зошто господин началник не сака да чуе за наше име? Не знам. Затоа што мама наша имала некои други деци. Имала. Кои што се викувале исто како нас. А, у јужни стан, оне наши кошија. Јужни, ова јужни стан што е доле. Точно така. И нив повеќе ги сакала него нас. Затоа е така. Затоа што се на обали мора можда. Можда, можда, можда. И та пуста мама и нив и нас ни викат злато моје, злато моје, ние врти за та по нив викала. Како мори исто Лилјано, ние први се крстени. Така е. Затоа ја името и пред има. Така е. Точно. Дубрина, дубра, стани! Многу се нервирам. И аз многу се нервирам. Ти се нервираш? А, шо збориш, море, како не? И аз прв се нервирам овдека! Па шо кој го она, море, аз кој ќе ги зеам ово еднакоци! Со боксо, кој ќе ги зеам едушка со ват, тој е! Со цврги, дам, дам, дам! Га ме гръчка цврга, море, ти имаш видено сан, кој ќе ги лапам! Не, не, не! Пале, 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 пале. Не. Што? Ние сами да сме си решавале работево. Бре, мајка! Таја во детски работи не се мешала. Да. Е, како ние ќе сме се договореле, така ќе биде. Така е, најлесно е, фрли бензин и кој си дома. Запали е шумата. Кули со стране, посматрај. Туку ја, саслушајте, саслушајте. Ја се мисле на работа. А што ако ние ними ги викниме малу така? Оче во очи. Е. И да им свариме, така речено, едно турско кафе? Ама... Прво кафе не пиам! Го испи, го испи! Не, не, ама саде кафе. Саде кафе? Бев шекер. Бев шекер, бев шекер, така малу да и... Да им сгорчи малу. И отко ти им сгорчи, после мојме тровака една баклава да му подзасучиме, да му се заблажи. Може, може. Одоревчина да малу да и пачува. Не, баклава да му засучим. Нива треба вреден турски сучук да им подзасучим. Тук, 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 тук. А бре, малу ватизме... Точно. Угаре со главе. Началниче, малу се од пуштив, почнав да правиме чудни муабети. Да. Чудно некако муабети, ве. Некако се врза темава. Може да не слушне некој, па ќе правим белја. Да направиме тро мала пауза, да ја оладиме главе. Може, може. И да одиме понатаму. Може. Така. Решавање на прашањето за... 10 минути поќење и кафе, ако земате, ќе преку лилја. Директно в кујња не оде, не се разбране? Па тоа. Тоа само кога заврши, се гледаме за 10 минути. Хајде! Браво! Хајде! Су, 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 су,